Социјална политика, демографија и млади. Ѓоко Велковски, добро вечер. Добро вечер. Благодарам за поканата. Господине Велковски, вашиот ресор покрива најголема, би рекол, популација на граѓани во земја, пензионери, млади, приматели на социјална помош. Па, оттаму, ај прво да ги опфатиме тие што најмногу чекаат. Завршија ли пресметките за зголемување на пензиите со септемвриската пензија? Колкав ќе биде процентот? При крај се, нели таму негде почетокот на септември се објавуваат официјалните бројки од страна на Државниот завод за статистика, каде што ќе се заокружи, меѓутоа по сите параметри и сознанија кои што денеска можеме да ги кажеме или соопштиме, порастот ќе биде негде отприлика околу 3 до 3,5%. Тука би се движило во таа рамка на процентот на зголемување соодносно или параметрите кои што на важечкиот закон ќе се пресметуваат зголемувањето на пензиите на пензионерите. Веќе следната недела би објавиле бе? Да, веќе следната недела, бидејќи се чека да заврши нели август како месец и веќе следната недела ќе ги имаме параметрите и ќе излеземе со конкретни бројки, бидејќи треба да влезат нели во исплатата септемвриската, онаа што ќе се земе на 1 октомври како пензија од страна на пензионерите. Премиерот рече дека не сака да го предизвикува Уставниот суд со поднесување иницијативи од разни партии и поединци околу линеарното зголемување на пензиите, меѓутоа дали се планира повторно такво линеарно зголемување на пензиите за подобрување на социјалниот статус на оние што најниски пензии преца? Јас, ако ми дозволиш, би го коментирал ова на два дела. Зборам, зошто аргументиве денеска останавме на постоечкото законско решение, а тоа е процентуално зголемување на пензиите. Првата е, знаете дека негде лани таму во септември, па се до март оваа година, имавме постојан притисок од разни луѓе кои што интервенира и повеќе од десетина такви реакции во владата од страна на вакви поединци кои што поднесуваат да паднат одлуките кои што тогаш ги донесовме како линеарен принцип на зголемување на пензиите, па потоа со изјавите на страна на премиерот, на нас како ресорно министерство, успеавме, мислам дека да го убедиме Уставниот суд дека тие постапки тогаш беа исправни по повеќе аргументи. И сум ги повторил и ја неколку пати дека ниските пензии кои што граѓаните ги имаат за жал од 2024 година, успеавме да со тоа линеарно зголемување нели на 7.000 кога го закруживме во март оваа година, да буквално интервенираме во некои пензии и зголемување најмалите пензии и дури за 60%. Зголемување некаква правда да исправите. Да исправиме некаква правда. Да. Успеавме со тоа, меѓутоа притисокот е голем и иницијативите ги видовте колку сериозна беше темата тие 9 месеци додека траеше. Тоа е еден аргумент кај што не сакаме да го предизвикуваме да не дај Боже Уставниот суд донесе некаква одлука која што ќе биде спротивна на 350.000 пензионери кои што нели очекуваат да добијат некаков процент на зголемување на нивните пензии, независно дали тоа не линеарно или процентуално. Вториот момент го споменав пред малку, е многу значен, бидејќи тогаш кога интервениравме пензиите беа навистина многу ниски. Денеска веќе тие кои што земале 15, земаат 22.000 денари пензија и процентот кој што се применува и беше на сила до март 2026 година, како нели последен принцип на она линеарно нели да добиеме зголемување, се земаше процентот кој што нели денеска го чекаме на оние два параметра, половина од просечната и стандардот нели инфлацијата. Тоа купче на пари ги распределивме на тие пензионери тогаш. Меѓутоа, денеска, поради тоа што инфлацијата навистина е зауздена, буквално е мал тој процент, тука влие минималната просечната плата која што е зголемена за полудобар процент малку и добиваме овие нели помеѓу 3 и 3,5%. Ако така го оставиме, 2/3 од пензионерите, ако идеме со тој процент на вкупната количина на пари и ги поделиме на 350.000 пензионери, ќе бидат понезадоволни денеска. И поради тоа, тоа што го интервениравме како 7.000 денари зголемување во изминатите 2 години, денеска идеме со овој процент, бидејќи е подобро за буквално 2/3 од пензионерите кои што ќе добијат, нели, треба да добијат своето зголемување условно на нивните пензии сега во септемвриската пензија исплатена на 1 октомври, така да овие два аргумента денеска оставивме да превладеат за да граѓаните буквално бидат предсезаштитени првично, а потоа и да нивните пензии и да се покачат пореално за разлика од годините. Чака добро сваќам, во следниот период
ќе одите со овој начин на исплата согласно законот. Сега за сега да останува важечкиот член од законот вака со процедурно зголемување, дали ќе има дополнителни интервенции не, тоа нели согласно политиките и динамиката како ќе се движат одредени параметри во државата ќе се носат дополнително, а тоа е следното нели во март 2027 година. До тогаш мислам дека има време. Докаде е дислоцирањето на околу чином 20 семејства, односно 780 лица од руинираниот дом Ранка Милановиќ? Каде се сместуваат, се согласија? Веќе разговаравме, мапирани се во изминативе месец и половина она што го имаме како опција, како ресурс во Министерството за овој тип на граѓани кои што за жал немаат нивно живеалиште, односно условно нели бездомници, вака по дефиниција на законот. Чичино село како локација која што располага Министерството за социјална политика денеска ќе го доградиме со дополнителни веќе ево постапка оние монтажни објекти каде што овие семејства ќе им биде понудено веќе и разговарано со нив да бидат преместени таму. Таму имаат услови многу подобри, има простории за јадење, има простории за лична хигиена, каде што денеска го немаат. Ќе мора да се сложат, бидејќи она што го имаме добиено како информација дополнително од страна на она што го потикна општина Газилева пред одреден период, тоа е да се види како тие објекти дали се безбедни или не, стабилни сеизмички или не. Имаме негативен одговор, за жал бидејќи ги знаеме какви се тие згради, така да безбедноста е пред се најважна, затоа ќе ги сместиме во безбеден параметар каде што ги имаат сите предуслови, а секако потоа и стручната работа со нив за да ги излечеме од овој тип на ризик што го имаат во моментот, и со тоа Ранка Милановиќ веќе ќе стане минато за овие луѓе. Што ќе биде со објектот? Локацијата ќе остане во ингеренција на Министерството или добива нова пренамена? Во моментов е под Република Македонија, нели, владението на самиот објект, тоа е со намена стручно В2, односно социјална заштита, така да во овој момент тоа е намената по деталниот урбанистички план. Дали ќе има дополнителни измери или не, тоа ќе треба нели самата општина, градот Скопје да ги дефинира во нивните детални урбанистички и градскиот нели план кој ќе се носи дополнително. При секој ваше гостување ве прашувам ова и сега е момент, што се случува со социјалните случаи и злоупотребите што беа во минатиот пат рековте дека се работи за неколку илјади. Точно, и сега ексклузивно ќе го најавам тоа што ќе се случи за буквално 30 дена од денеска. Веќе задачата која што имавме заедно со Центарот за социјална работа и благодарност до сите стручни работници кои што овие изминати 60 дена до денеска работат буквално на терен од куќа до куќа, да им бидат директна подршка на овие луѓе кои што навистина им треба, бидејќи за жал во системот се занемарило ваквото посетување низ годините, не знам од кои причини, и денеска и веќе не знам дали да навлагам како министер или да земам да им помогнеме на овие луѓе кои што им е најпотребно. Ги посетуваат и ја гледаме реалната состојба со што се соочуваат овие луѓе, или за жал ако има злоупотреби, така на каков начин е злоупотребен системот на социјалната заштита, односно како тие ја користат социјалната заштита, а ги имаат сите други предуслови нели во своето семејство. И веќе доаѓаме до бројка од сериозна. Денеска сме негде отприлика повеќе од 2500 вакви детектирани, а останува буквално уште половина да се поминат во овие 30 дена од корисниците, и очекувам дека и во тој период ќе се најдат аномалии, за жал, кои што системот ги дозволил низ годините наназад. И мора да стане на крај и за 30 дена и ќе имаме официјална и пресконференција со конкретни бројки, статистика по градови, по региони, со каква злоупотреба и од каков тип биле токму ваквите средства злоупотребени или од социјалната заштита. Така да веќе ставаме крај конечно во системот и законски веќе може да најавам дека согласно овие детектирани за овие 60 дена детектираните слабости, веќе дел од тие ги ставаме во закон за да ги затвориме сите приводи да се злоупотребува овие системи во иднина. Дали тоа значи дека веднаш потоа тие пари што незаконски ги добивале ќе се пренаменат за зголемување на социјалната помош и за кого? Точно така. Целта е, и тоа што го разговаравме со премиерот директно, бидејќи е засегнат, сакаме средствата кои што ние на научните врзници ги одвојуваме токму за овие категории да завршуваат на вистинското место и нели во доволна
количина на средства за да им бидеме директна поддршка и помош на овие луѓе. Се разместуваат повеќе опции од најранливите луѓето кои што се со инвалидност, па се до социјалните случаи да им помогнеме најдиректно по различни мерки во следниот период. Тоа ќе биде период кога ќе затвориме акцијата на 30 септември и потоа нормално како ќе доаѓаат нели оние де факто заштеди на злоупотребите кои што се случиле, средствата ќе бидат пременувани за оние категории каде што е најпотребно. Неодамно подпишавте договори за грант средства за развој на социјални услуги со 9 општини. Зашто ќе ги користат тие средства? Тоа е една одлична мерка која што ја буквално ја зголемивме двократно во изминатиот период. Нели говориме постојано дека ни се потребни услуги од типот на дневни центри за стари, дневни центри за дечиња со попреченост или старски домови. Оваа услуга е она алтернатива за сите овие категории, за активно старење на повозрастната категорија, за дечињата асистенти со посебни потреби, да директно асистенти доаѓаат во нивниот дом, помагаат или ги чуваат во некои од дневните центри кои што се оперирани од страна на партнерски однос помеѓу министерството, општината и надлежна организација која што го менаџира целиот процес. И од негде не повеќе од 60 договори во 2024 година, денес имаме 120 вакви управни договори склучено во многу општини, дури некои општини имаат типот 2 до 3 од овие мерки кои што ги користат во моментов. Одвојуваме како министерство приближно околу 850 милиона годишниот буџет за оваа година, за наредната година очекувам да биде и поголем. Опфатот е негде прилика над 5000 лица, кои што денеска ги фаќаме со оваа мерка. И навистина е директна помош во домот и стари лица. Пред се фокусот е на старите лица, бидејќи недостатокот на старските домови кои што се случи оној проблем каде што старите лица остануваат сами во своите населени места, градови, села низ Македонија. Овие им се директна поддршка, негователите или стручните луѓе кои што идат во поддршка тие 2, 3 или 4 часа во текот на денот, да им бидат од буквална помош на овие луѓе да ги однесат до аптека, до болница, да им пазарат за нив, така да еден вистински европски модел на поддршка на овие лица, а да не мора да биде тоа институционално нели сместени во некој институција. Сега од друга страна ги контролирате ли старските домови, било државни, било приватни, ги исполнуваат ли генерално стандардите, наоѓате ли аномалии, неправилности? Се најдоа многу аномалии во изминатиот период, особено во делот на приватните старски домови. Буквално беа посетени сите, и се посетуваат и во меѓувреме како стигаат представки, бидејќи нели отворен е процесот да некој се пожали за одредени недостатоци, се случуваат нели да се занемарат одредени стандарди, да нема одреден персонал согласно правилникот кој што го имаме. Инспекцијата интервенира веднаш. На дневна основа подпишувам сигурно повеќе од 2 или 3 наредби каде што инспекцијата излага на терен. Таму каде што се констатирани одредени аномалии, буквално се дава рок, кратки рокови, каде што треба да ги надминат нели состојбите, доколку не се надминуваат, веднаш им се одземат и во изминатиот период повеќе од 10 старски домови за жал ја загубија лиценцата за да може да нели да бидат такви оператори. Мора да ги почитуваме стандардите, поставени се, правилникот и оно што е стандард не е преголемо оптеретување. Работиме заеднички и партнерски со нив, седнавме со приватните стопанственици на овие домови, да ги релаксираме оние проблеми каде што имаат навистина сериозна притисок, да не може да најдат одреден персонал кој што бил стајан или стручен кадар, кој што е дефицитарен, да го замениме со нешто алтернативно, а да биде повторно квалитетна дадена услугата, така да еве и во тој партнерски однос сме заедно и ги слушаме и овие луѓе, да не ни е целта да ги затвараме. Целта да ни е да биде дадена таа услуга за старите лица правилно. Сега старите не можат да ни избегаат, но младите многу ни бегаат. Вашето министерство е задолжено и за нив. Кои политики и проекти се наменети за нив сега? За вака 2 години како министерство констатиравме една состојба која што денеска мора да соопштам дека политиките за млади некако се распрскани во многу ресори во државата. Како што е Министерството за образование, Министерството за спорт денеска, во Агенцијата за поддршка на младите луѓе Erasmus Plus проектите кои што идат преку нив, и тука оперативниот план во Агенцијата за работување, и тоа се бенефиции кои што младите вака во целина може да ги користат нели до нивната 29 година и слично. Општините даваат поволности за земјишта, да не плаќаат данок. Млади земјоделци и така натаму. Сет на мерки кои што ги имаме денеска, буквално се распрскани, луѓето не ги знаат.
спремаме веќе информација каде што сите овие проекти заеднички ќе ги ставиме на една платформа за секој млад човек да може буквално на едно место да ги гледа сите овие поволности кои што ги има од страна дали на државата, дали на локалната самоуправа. И да се препознае во нив за да аплицира? Точно така, да се препознае директно во нив, а не да лута на секој да бара информации и потоа знаете како иде кај нас, од една врата на друга врата и за жал интересот кај младите се губи и трпението, нели, нормално да го загубат. Вака ќе биде еден систем, една платформа каде што сите политики, да, од ресорните министерства и агенции и општини, меѓутоа ќе биде на едно место и тоа ќе го работиме во следните неколку месеци и сметам дека ќе биде од голема поддршка и интерес кај младите. И она кој што сакам денеска да го условно најавам е младинската картичка, која што ќе вратиме повторно во Македонија. Тоа е една поволност за младите луѓе кои што цела Европа ја има денеска, со ние попусти во одредени, нели, продавници или супермаркети каде што ќе појдат, нели, и пазарат или дневно се движат токму младите луѓе, ќе бидат точно таргетирани. И тоа е веќе проектот се во завршна фаза и очекувам дека за брзо време од денеска да младите луѓе денеска, иако таа постоеше пред 10 години, меѓутоа за жал не беше системски поставена, денеска веќе системски ќе поставиме и денеска младите луѓе ќе имаат не само во Македонија таа полност, туку и сегде во Европа кај што ќе одат и ќе бидат, мислам дека удостоени како млади луѓе и ќе биде од голема корист. И за крај, училиштата на 1 септември ќе останат за речиси 5000 првачиња помалку. Продолжува негативниот прираст, 1005 деца помалку родени од умрени во второто тримесечие, односно 3% помалку од истиот период лани. Како да се справиме со демографско цунами? Она што го говоревме дека ќе се случи како бројки, иако го гледавме денеска за жал во училиштата е веќе видливо. Празни училници, повеќе од 300 и бројот на ученици нели пута таму е многу намален, за жал, и ова го говоревме нели постојано дека не можеме да го решиме. И денеска се случи да останат празни. Имаме навистина сет на мерки кои што во моментов се дефинираат и во акцијскиот план за демографија. И со истите ќе излеземе како што е една од мерките која што ја презентиравме, а тоа е оние иселеници кои што се надат да ги враќаме назад, бидејќи ние додека доаѓаат генерациите можеби кои што нели ќе треба да имаат повеќе дечиња во рамките на нашата држава, нема да можеме да постигнеме бидејќи ако заминуваат, нели, и не ги враќаме назад луѓето, ќе имаме сериозен притисок. Така да тука веќе работиме директно со една мерка One Stop Shop каде што ќе дојдат на едно место овие иселеници ќе ги остваруваат сите права кои што треба да ги имаат, бидејќи нели како условно повратници нели во системот на Македонија, за да можат многу полесно да се интегрираат и да дојдат нели до поволните бенефиции. Другиот сет на мерки е кој што ќе преземе е особено во делот на семејството и родителството. Размислуваме тука веќе се ставени во новиот предлог буџет кој што го креираме за 2027 година. Сет на мерки кој што е поддршка на пред на дечињата и детската гаранција кој што треба да имаат истите, нели, и поттикот на самите семејства дека државата нели ќе се грижи за нивните семејства. Така да ќе излеземе со конкретни мерки бидејќи бараат средства, бараат да поминат одредени филтри и истите како ќе бидат одобрувани, така ќе ги соопштуваме на јавноста и следното гостување повеќе. Ќе можеме и повеќе да говориме. Ѓако Велковски, гостин во тема на денот, ви благодарам. Благодарам и вас.